При извршениот увид е констатирано дека 35-годишниот Игор П. околу 20 часот и 30 минути, додека бил сам во куќата каде што живеел со неговата мајка и брат, од засега неутврдени причини, утрил со ногата на влезната застаклена врата од визбената просторија, која се наоѓа во непосредна близина на влезната врата од куќата, од надворешната страна, при што скршил делот за стаклената површина и си нанел длабока посекотина на десната нога во пределот на подколеницата, од што искрварил и починал. Првично, Игор е затекнат од страна на неговиот брат во седечка положба пред влезот на куќата, по што тој веднаш телефонски ја повикал нивната мајка, која го пронашла Игор, легнат пред вратата, облеан во крв, а околу него имало искршено и распрскано стакла од влезната врата на визбата. Од нивна страна веднаш била повикана службата за итна медицинска помош, при што од страна на дежурен лекар е констатирана смрт.